Претседателот на Владата на Република Македонија Зоран Заев учествува на Економскиот форум во Виена, Дијалог за иднината 2017, кој оваа година е посветен на темите Политиката се среќава со економијата и регионалната соработка како дел од европските интеграции. Низ унапредувањето на економските аспекти на живот во Република Македонија, верувам дека многу побрзо може да ја доближиме Македонија до Европа. Наша цел е, практикувајќи ги европските вредности, и во Македонија да го приближиме нашиот стандард со стандардот на граѓаните на Европската Унија, порача Заев. Тоа е единствено можно токму помеѓу соработката на политиката со бизнисите или економијата, генерално зборувано, заради тоа што навистина новите работни места, повисокиот стандард на живот на граѓаните, растот на домашниот производ е најповеќе возможно преку директни инвестиции, домашни или странски, преку мотивирање на отварање на нови работни места, нови производствени погони и зголемување на економската трговија генерално, пред се партиципирајќи посебно со извозната компонента, која што претставува значаен одржлив дел на економскиот раст и развој на Македонија. Соработката меѓу бизнисот и политиката, посочува, е отворена тема и во македонското општество и нешто на што е фокусирана владата со огромен процент од својата енергија. Јас сум среќен што денеска имам честа да како премиер присуствувам овде на форумот, со мене и потпретседателот на владата и неколку советници од владата, се со конечна цел да ги приближиме знаењата на овие високи претставници овде за Македонија и за регионот, но истовремено да научиме нешто од нив, како да ја унапредиме повеќе економијата во нашата земја. Според премиерот Заев, треба да се обрати големо внимание на извозната компонента, која, како што истакна, претставува значаен фактор за одржлив дел на економскиот раст и развој на Македонија.